Колега Џафери, 2007 година се одржува Комисија за деловнички и мандатно-имунитетни прашања. Август месец, комисијата донесува заклучок со мнозинство гласови за и помалку гласови против, да се одземе имунитетот на пратеникот Владо Бучковски по барање на суд и по барање на обвинителство. Записникот се доставува до собранието со заклучок во кој што јасно е утврдена одлуката на комисијата. Госпоѓата Шеќеринска, тогаш пратеничка, господинот Игор Ивановски, тогаш пратеник, викаат дека ќе поднесат кривична пријава за злоупотреба на службена должност и фалсификат на претседателката на Собраниската комисија за мандатно-имунитетни прашања Светлана Акимовска, бидејќи сметаат дека комисијата не донела заклучок. Затоа ви кажувам, господине Богоевски, вашата комисија, дали Ви благодарам. за менаџирање нема заклучок и нема одлука на која што собранието може да гласа.